Ova tema široka, međutim nakratko ću spomenuti samo jedan primjer i će završam, gdje će saborot je slab. U 1878. godina u Damask je osnovan pazar koji se narekuva Midhat Paša. Во Дамаск, во стариот дел на Дамаск, во населба Хамидије, постои стар пазар 1878 година. Пред тоа се прилично 250 години. Пазар Мидхат Паша. Луѓето кога оделе на Аджилак, од земјите надвор од Сирија, кога оделе на Аджилак, се враќале во тој пазар и ги оставале нивните пари, кесиња со злато, со алтани, со пари, бидејќи тој пазар бил познат по честност, по доверливост. Тие оделе на Хаджилак, која се вратат на Хадж, од Хадж, Хаджиите, кесето тука чуване. Тогаш немало банки, како денеска. Немало банки. И тој пазар бил познат по честност, по поштеност. Доаѓа ден Хаджија и остава во еден дуќан од тој пазар 3000 дирхеми во кесе кое е црвено. Ова е жив пример. Црвено кесе, внатре 3000 дирхеми и оди на Аджилак. Накратко. Кога се враќа после Аджилак, после 2 месеци, и влегува во душан, селам, алейкум, алейкум, селам, каде е газдата? Рече, не, тука ќе дојде сега. Доаѓа газдата, вика, селам, алейкум, алейкум, селам, вика, дојдов по мојот аманет. Извини, каков аманет? Тоа црвено кесе. Аха, а колку имаше во него, овој сега почна Аджијава да се сомнева во овој човек. А кој ден беше кога ми ги остави? Че беше, пример, среда. Рече, почекај, додам од дома да го земам. Отиде, ама малку се задоцни. И после известно време се враќа, црвено кесе, внатре 3000 дирхеми, вели повели, бујрум. Овој ги зеде, Аллах те награди, тргнува. Излегувајќи од душанот, шетајќи по тој пазар, сук, Мидхат Паша, кога гледа душан, влегува внатре, па овој бил вистинскиот душан. Јас сум го погрешил душанот. Се чуди, салам алейкум, како си, добар си, како помена Аджилак. Се чуди. Овој е вистинскиот. Тој влегув предходно во погрешен душан. Се чуди, субханаллах. Како тој предходниот му го напомни кесе црвено со 3000 дирхеми, а тој не оставил кај него. Па зачуден се враќа со брзање, со итање, со трчање кај првиот душман и шеј. Селам алейкум, алейкум селам. Веќе зошто ти ми даде? Кот. Јас заборав душманот, мислев кај тебе, ама не било кај тебе, било кај другиот. Веќе слушамо. Овој пазар носи име честност. Јас се плашам прво од Аллах да го извалкаме името на овој пазар. Да се рече, остави во тој пазар 3000 дирхеми во црвено кесе и не ми го дадува. Рече, ти се плаши од Аллах за джеле, за пазар, да не изгуби углед. А ми е денеска, дали се плашиме за верава? Дошто човек кој ќе направи харам во верава, валај тој ја кочи победата на исламот. Такви беа тие луѓе. И затоа тие луѓе дојдоа до Виена и до Париз и до Андалузија и до Португалија. Бидејќи тие не викаа како ние што викаа ние кајле мене. Ове прај харам, абе за себе, не е за себе. Не е за себе никој пат. Бидејќи казната Аллах за оджелле ја пушта на целиот народ и да дахарел фахише, ако се појави разврат во едно место и сите молчат, никој не реагира, аммахумуллаху би алазаб. Аллах ќе им пушти казна на сите. Е тоа беше честност, поверливост која беше. И затоа денес ке изгубен аманетот. Прво во честноста, во зборувањето, во делото. И затоа рекол Пејгамбер Селем, иза дујиатил еманету фентезири саа, кога ќе се изгуби аманет, очекувај кијамет. Што е кијамет? Денеска не можеш со човек да му кажеш неговата мака. Денеска на човек не можеш да му се довериш, бидејќи не знаеш ќе те испионира, ќе те искодоши, ќе те сними, ќе тоа не се во полиција, не удубиле и така на тоа Аллах да не чува. Затоа аманетот е својство на верниците, аманетот е својство на пејгамберите, аманетот е својство на искрените верници, додека обратното е својство на монафици.
آية المنافق ثلاثة: إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا تؤمن خان. Reku pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, znaci na munafik se tri: koga zboruva laže, koga vetuva ne ispolnuva, i koga će mu se doveri nešto ne go izvršuva. A ni ame golem amanet jame, i ame amanet sebe si, našeto telo. Allah veli u Kur'an: inne sema wal basara wal fuade kullu ulaike kane anhu mesula. Na vistina, sluhot i vidot i srceto, to je amanet od Allah. I za to će biti prašanje. Ako će biti prašanje za usta, će biti prašanje za uši, za oči, za žene, za djece, za bogatstvo, za funkcije, za zadaća, toga kako će ne biti halot pred Allah azze wa jelle. Gomoli me Allah azze wa jelle da ne napravi od mu'mini rabbanijin, oni koji se vistinskim, koji oni go kažuva na dobroto i go praktikuva na dobroto. Gomoli me Allah azze wa jelle da vrati ugledot i slavata na ovoj dina. Kulu kauli hada wa astagfirullah li wa lakum fa astagfiru innahu huwal ghafurur rahim.